Вчера попладне околу 17 часот во непосредна близина на трговскиот центар Палма Мол во Тетово, забележани се две лица со најлонско ќесе во рацете, во кои имале неколку конфекциски производи, кои потекнувале од претходно извршена кражба во продавница во овој центар. Двете лица од Скопско Глумово на возраст од 19 и 28 години набрзо се приведени, разговарано е со нив и подоцна биле пуштени. Во ќесето кое им било одземено имало две машки палта, три пара фармерки и еден мал нож на расклопување. По целосното расчистување на случајот, двајцата од Глумово ќе се соочат со соодветни поднесоци. Завчера вечер во Гостивар од 31-годишен жител на Тетовско Долно Седларце одземено му е товарно возило МАН со тетовски таблици, со кое превезувал околу 15 метри кубни огревно дрво. Возилото било одземено поради сомнение дека документите со кои располагал возачот се невалидни и предадено е на шумската полиција. Дента исто така одземено е и товарно возило ФАП со гостиварски таблици, кое го управувал 31-годишен гостиварец. Возилото превезувало близу 9 метри кубни огревно дрво и поради сомнение за невалидност на испратницата, предадено и е на шумската полиција. Се расветлуваат поединостите поврзани со валидноста на потребните документи во двата случаи. Вчера, во периодот помеѓу 9 и 19 часот и 30 минути на автопатот Гостивар Тетово Скопје, се случиле четири сообраќајни несреќи предизвикани од кучиња бездомници. Во нив учествувале исто толку патнички возила, две со гостиварски таблици, едно со скопски и едно со кичевски. Во несреќата повредени лица нема. Усмртени се три кучиња, додека вкупната материјална штета се проценува над 30.000 денари. Ноќта помеѓу 20 и 21 овој месец, засега непознати сторители извршиле тешка кражба во куќа на улица Гоце Делчев во Тетово. Откако со дрвени скали се искачиле на балконот на катот, насилно ја отвориле вратата, целосно ја пребарале внатрешноста на куќата и одзеле повеќе парчиња разновиден златен накит. Вредноста на одземеното според сопственикот се проценува на близу 420.000 денари. Извршен е увид и се работи на откривање на сторителите.